Ловџии од Италија, Франција и Германија викендов ќе дојдат во Штип. На ниските терени ќе ловат прелетен дивеч, главно грлица, која за нив е најатрактивна во моментов. Оваа група е само една од неколкуте која покажала интерес за лов на штипските терени. Од Ловното здружение „Ловец“ тврдат дека во поглед на странските гости, оваа година е една од подобрите и ги задоволува нивните очекувања. Можам да кажам дека сум задоволен, ние како ловно здружение сме задоволни од оваа година. Имаме веќе, имавме, значи, странци, и тоа од Италија, за одстрел, значи, претежно на грлици. Интересно е, оваа година во Македонија само во источниот, односно во нашиот регион ја има грлицата, така да имаме, значи, поголемо од вообичаеното присуство на странци. Ловната сезона традиционално започна на 2 август и во моментов е дозволен лов на прелетен дивеч. Интересот засега е задоволителен, со оглед на тоа дека се издаваат меѓу 50 и 100 дозволи за лов. Се лови прелетен дивеч, значи ние ја ловиме грлицата, дивиот голуб и гривњачот и препелицата. Претежно на теренот во местноста Врсаково, Судик, во атарот Трогерци. Во меѓувреме, штипските ловџии планираат и одстрел на лисици, кои неодамна се појавија на повеќе делови во Штип и околината. Официјалната ловна сезона на крупен дивеч ќе започне на 1 октомври и на терените на истокот ќе се лови дива свиња, волк и лисица. И истата ќе трае 4 месеци, односно до крајот на јануари.